Помирни води во наредниот мандат, му порача денеска сега екс-собранискиот спикер Талат Џафери на неговиот наследник Јован Митрески, посакувајќи му успешна работа. Помирни води од наредниот мандат, така да тоа е суштината. Програмските активности, оно што треба да биде делокруг на работа на Собранието во оваа година, спрема законите постоечки навремено се подготвени, потпишани, донесени, така да на готова работа во смисла на оперативните нешта и планирачките нешта, значи, сходно на законите се подготвени и може да настапат во реализација на истата. Заблагодарувајќи се на неговиот претходник, новоизбраниот спикер Митревски најави соработка и со пратениците кои денеска не гласале за него. Истата е во насока на интерес на граѓаните, бидејќи тие се нивни избраници. Останувам отворен за соработка и за оние пратеници кои што не ја дадоа довербата. Кажав претходно и долу во пленарната сала, сакам да повторам дека имаат подадена рака, се додека чувствувам, додека гледам, додека слушам, дека тоа е исклучиво во интерес на граѓаните и државата. На крајот ние сме избрани од граѓаните и наш врвен приоритет треба да биде интересот на граѓаните и на државата.